Пожарникарите од Териториалната противпожарна единица од Виница во текот на 2019 година имале вкупно 106 интервенции на терен во населените места и на отворен простор во општината. Во споредба со предходниот едногодишен период, забележан е пораст на интервенциите за над една третина, при што дури 42 пожари се евидентирани во текот на месец март, а само по еден во јули и ноември. Од вкупниот број евидентирани евиденции, лани Териториалната противпожарна единица од Виница дури во 69 случаи гасела оган на отворен простор. При тоа била опожарена површина од 124 хектари, главно стрниште и пасишта, што е за 4 пати повеќе во споредба со 2018 година. Во овие пожари изгореле и 15 хектари шума. Освен тоа, било интервенирано и кај 22 пожара во деловни и семени објекти, а два пати и за гаслење запалени автомобили. Предизвиканата материјална штета од пожарите во Виничко е на слично ниво со предходниот едногодишен период и се проценува на околу 229.000 денари. Причина за скоро сите пожари е човечкиот фактор, освен кај 11 случаи каде до запалување дошло поради краток спој на електричната инсталација во објекти и кај возила. Освен со интервенции на територијата на општината, виничките пожарникари во текот на минатата година во 5 случаи со опрема и кадар им помагале и на своите колеги од Берово, Кочани и Македонска Каменица. Во текот на 2019-та пожарникарите од Виница спровели и превентивни активности за заштита од пожари, при тоа реализирани се 22 предавања завработени во фирмите и за учениците, како и 8 показни вежби во виничките предпријатија.